Како да направите тортиља со телешко и авокадо? Најпрво треба да готвите со стил, а за тоа се тука кецелите за готвење на Dias Home. Идеме! Потребно ни е 150 грама телешко месо, го зачинуваме по желба. На загреано тавче додаваме малку путер и го пропржуваме месото по една минута од двете страни. Уф, уф. Какво мирис. Сецкаме пола главица кромид, пола авокадо. Тоа изгледа вака. Го сецкаме и авокадото и го вадиме конечно месото. Го сечкаме на парчиња. Додаваме една интегрална тортиља, по можност да е фит, и го редиме месото, го редиме кромидот и пола главица авокадо. Сето ова да биде сочно, додаваме малку лајм и ја печеме тортиљата од двете страни. Вака изгледа тоа. Морам да признаам, многу вкусно.